Четврток, 5 мај, кратки вести во 12 часот. Денот на полицијата, 7 мај, го одбележуваме заеднички со граѓаните, во недела во Охрид изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Додаде дека мотото „Полицијата во служба на граѓаните“ последниве неколку години со засилена динамика го преточуваме во практика. Свечената прослава ќе се одржи на сцената на Долни Сарај со почеток од 18 часот. Годинава 7 мај е дополнително значаен, бидејќи Република Македонија и Охрид се домаќини на јубилејната 50-та Европска регионална конференција на Интерпол, што се совпаѓа со 30 годишнината од членството на нашата држава во ова глобално полициско семејство. Во Република Македонија денес се одбележува 5 мај, денот на македонскиот јазик и 78 години од објавувањето на македонската азбука. Со прогласувањето на Федерална Македонија како држава, АСНОМ на своето прво заседание на 2 август 1944 година донесува решение за воведување на македонскиот како службен јазик. Со објавувањето на македонската азбука и со усвојувањето на македонскиот правопис остварена е кодификацијата на современиот македонски литературен јазик. Моштите на Свети Георги Победоносец и неговата чудотворна икона и годинава на 7 мај, на вториот ден од празникот Ѓурѓовден, ќе ја благословат Струга, со што продолжува црковната манифестација, што традиционално се одржува секоја година. Во храмот на Светиот Великомаченик Ѓорги во Струга претходно ќе биде одслужена празнична вечерна богослужба, по која ќе следи свечената литија. Настанот ќе се одржи во периодот од 16 до 19 часот. Станува збор за древна струшка литија која пред неколку години беше обновена и збогатена со присуство на моштите на Свети Ѓорги од манастирот во Рајчица. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, дува слаб до умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 18 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.